Надлежните општински служби преземаат мерки за расчистување на инцидентот што се случи во Основното училиште Раде Кратовче во Кочани, меѓу родител на ученик и наставник. Од локалната самоуправа на Кочани информираат дека се во тек со случувањата поврзани со немилиот настан што се случил на 16 октомври, а во кој биле загрозени безбедноста и здравјето на наставник од одделенска настава. Како единица на локалната самоуправа со одредени надлежности во образованието, преку Одделението за јавни дејности ги преземаме сите соодветни мерки. Во функција на целосното расветлување и постапување по случајот се одржуваат средби на стручните служби од полициската станица, Центарот за социјални работи, Државниот просветен инспекторат и други институции. Остро реагираме против насилството во образованието, даваме целосна поддршка на сите надлежни во решавањето на случајот и повикуваме ваквите немили настани да не се повторат, се вели во писменото известување од општина Кочани. Инаку, родител на ученичка во четврто одделение во Основното училиште Раде Кратовче, придружуван од уште две лица, упаднал за време на часовите и насилнички се однесувал кон наставникот. За настанот веднаш била известена полициската станица во Кочани, пошто полициска екипа дошла во училиштето и го повикала родителот на информативен разговор.